Акумулација калиманци на 5 сантиметри до изливање. Обилните врнежи од дошт вчера во источниот дел од државата ја наполнија браната, ама за сега нема простор за паника бидејќи нема поплави. Одаде водостопанство подружница Брегалница Кочани истакнаа дека екипи постојано се на терен и ја следат ситуацијата со водата во калиманци. За разлика од претходната недела кога браната прели се поплавиа неколку ниви во село Истибање, сега ситуацијата е стабилна и изливање нема. Богатино вели дека се зависи од врнежите атмосферските води, но се надева дека нема да дојде до изливање на браната и поплава на нивите во Виничкиот и Кочанскиот дел. Во моментот во акумулацијата Калиманци имаме 115 милиони кубни. Значи тоа е 5 сантима до прелив. Пред неколку дена браната беше на прелив околу 8 кубика излигува преку преливни вод. Опасност од поплави моментално нема да има. Ние реагиравме со нашата механизација што имаме. Имаше некој проблем во Истибање, така да решењето е проблем. Сега, ако во зависност од атмосферските врнежи, како ќе биде, за сега нема опасност. Минатата недела на терен беа екипи од Обштина Виница, кои работеа на расчистување на речното корито, потегот кој минува ни село Истибање со цел да се заштитат земјоделските површини. Градоначалникот Миле Петков во телефонски разговор за Имнет телевизија истакна дека ситуацијата се следи и дека моментално реката е чиста, а водата повлечена. Ако има потреба, повторно ќе се излезе на терен и ќе се реагира.